Дел од возниот парк на општина Карпош ќе се оттуѓува, за што советниците дадоа зелено светло. Целта на оваа постапка е со финансиските средства кои ќе се соберат да се обезбеди едно техничко возило за потребите на комуналните служби за собирање на смет и шут на територијата на општината. Советниците гласаа за набавка на прочистувачи на воздух за потребите на детските градинки и основните училишта. Се работи за неколку возила, едното е полуксузно возило од кое општината во овој момент нема потреба, а другите се возила, едното е возило кое не се користи толку интензивно, додека другите се постари возила. Целта е овие возила да се отуѓат, за да може со парите да се набави камионче за собирање на смет, на шут и на лисја низ општината, во контекст на, нели, здрава животна средина и одржување на хигиената во општината. Такво камионче ни фали. Целта беше на предлог одлуката, она што ни е вишок, да го ослободиме, за да може да го набавиме она што ни е потребно и на нас, и на граѓаните, за да може да имаме здрава и чиста животна средина. Во исто време спомнавме дека ќе набавиме за сите занимални во градинките, за сите училници во основните училишта на територија на општина Карпош прочистувачи за воздух и во исто време ги повикавме и општествено одговорните компании да донираат прочистувачи, па така на оваа седница имаме една донација од Ротари клубот на 12 прочистувачи која треба да ја прифатиме и одлука за да се спроведе постапката за набавка на сите преостанати прочистувачи. Јас, на мое огромно задоволство, се надевам и на задоволство на граѓаните на Карпош, можам слободно да кажам дека околу 25% од вкупната потреба на прочистувачи за сите градинки и сите училишта ја обезбедивме преку донации од општествено одговорни компании, така да на општина Карпош и заштедивме некои пари, а сепак најмладите во општината ќе имаат и прочистувачи на воздух во нивните занимални во градинките или училници во основните училишта.